убедени дека идеите на државотворната одговорност, како и афермирањето на духот, на единството, се препознаени, прифатени и поддржани од граѓаните на Република Македонија. Ние, долу подпишаните лидери на политичките партии, дел од коалицијата за подобра Македонија, усвојуваме декларација Македонија 2020. Ние, членовите на коалицијата за подобра Македонија, се образуваме дека ќе ги штитиме интересите на Република Македонија и македонскиот народ, како и интересите на припадниците на етничките заедници. Заеднички ќе се залагаме за унапредување на стандардите на сите полиња и обезбедување просперитет на иднина за сите граѓани. Наш стратешки приоритет останува зголемување на економскиот раст и на вработеността, пораст на животниот стандард на граѓаните и подобар и поквалитетен живот. Нема да остапиме од стратешката определба за интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО. Ќе вложиме максимални напори за борба против организираниот криминал и корупцијата и ефикасно спроведување на правото. Ќе ги напредуваме меѓуетничките односи врз принципите на меѓусебна толеранција и почитување и подеднаков третман на сите пред законот. Ќе инвестираме во образованието, иновациите и информатичката технологија како клучни елементи за креирање на општество базирано на знаење.